Човек ќе беше оној чорбаџија на мој. Тамаќар. Се што ќе спечали во алтани ги прави и ги клава во грнето. Решил да го наполни. Ама додека го наполни, ние ќе умреме за јадење. Сув леб, сол, кромит како некоја стока ме рани. Месо да не се купело, манџа да не се направело. Оле, сега ќе одам и ќе му побарам сите пари за оваа година што работев. Па што сака нека биде. Иде, иде. Ајде, кажи де. Чорбаџи, сакам нешто да те помолам, ама си велам, ај, друг пат, не е важно. Ајде, де, ајде, чекај де, не плаши се. Ајде, кажуј, што има? Сакав, ако сакаш, да ми ги даеш парите за оваа година што работав кај тебе. Тоа. Е, ама годината уште не е поминала. Знам, чорбаџи, дека не е помината, ама. Да не сакаш да се главиш на друго место како момок? Не, Боже пази. Не сакам да одам на друго место. Никако. Ама пари. Сега ми притреба и затоа сакав да те помолам да ми ги дадеш. Аха, аха, јако, јако. И јас сум човек, да знам што е да има човек потреба од пари. Ќе ти ги дам, ама да знаеш, само оние што си ги изработил, а рестото кога ќе си доработиш. Ако? Бидува така? Бидува, чорбаџи, па годината еве скоро е помината, така да. Добро, добро. Значи, да направам еден есап. Ти беше до сега 9 месеци по грош и 10 дена. И 10 дена, 9, 13 и пол и, добро, за 10 дена и, ајде, уште половина грош ќе ти дам. 14 гроша. Ќе ти стасат ли тие? Ами ќе стасаат, чорбаџи, како не? Ќе стасаат. Ајде, ајде, штом се токму е, да. 9, еве, 14 токму. Е. Ама, слушај, ево, чек. Со усул да ги трошиш. Така, така, чорбаџи. Со ум. Со ум. Да. Дикат да водиш. Да, разбра? Разбрав, чорбаџи. Со ум, со дикат. Ај така, ајде, ајде. Фала многу, чорбаџи. Ајде. Со ум. Ајде така, со ум. Е, фала многу. Ајде. Фала. Ајде. Што е, бе, овој копук, бе? Абе, половината јадење го оставил. Абе, како овој куќа ќе куќи? Абе, овој ептен зелен бил. А, ќе одам јас, ќе го соберам јадењето и утре пак истото ќе му го дам. Истото да го јај. Еј. Ќе одам сега и ќе му однесам троа баклава на шорбаџијата. За жалење е кутриот. На толку пари глава давам дека нема кцнато баклава. Чорбаџи! Чорбаџија! А, кој е, што е? Кој? Кој вика? Јас сум. Јас сум момокот твој, не плаши се. Добро де, што е? Што сакаш пак сега? Не сакам ништо од тебе, чорбаџија, туку сакам јас тебе нешто да ти дадам. Што е де, што ќе ми дадеш ти мене? Баклава, чорбаџи. Баклава. Ти донесов баклава да каснеш. Повели. Абе, од кај ти тебе пари за баклава, бе? Како од каде, чорбаџи, па нели ми даде за работата? Абе, си ги поарчил парите. Абе, копук ми заеден, бе. Па зар затоа цела година се мачеше? Абе, нели има умирачка, бе, чорбаџи? Си реков да си направам кеф на душичката, да каснам баклава, па и да умрам да не жалам. Хајде, повели, касни, касни, бе, чорбаџи, еднаш се живее. А, сполај ти, ќе каснам. Хајде. Ќе каснам, а ти нема да каснеш? Јас моите си ги оставив долу во дворот. Таму ќе ги јадам. Аха, ај, ај, оди, оди, оди ти, побргу оди. Ета, оди, оди, ти, касни си, чорбаџи, касни си. Ај, полај, оди. Ај, бе. Ој, момокот ме отепа со овој збор, бе, што рече. Еднаш се живее. Абе, сака со тоа да каже дека сум циција, стегнат. А има право. Цел живот работам и печалам, една баклава не сум си купил. О, не. Сега ќе си купам една тепсија. Абе, не тепсија, две. Абе, и три си имам пари, сум печалил. Ај. О, о. Остај ги алтаните во ќупот, чорбаџи. Ај, ај. Галиба, јас сум се мрднал од умот, бе. Нема никој, јас слушам глас тука. Белки ми се присторило. Остај ги парите, чорбаџи, оти тие пари не се твои. Абе, кој си ти, што си ти, бе? Јас сум ксметот на сиромавиот кафеџија. Со две пари кафето што го продава си ги рани децата. Тие пари се за него речени и тој ќе ти ги јаде. За него се тие збирани. Аман, бе! Абе, кај си, бе? Абе, не било тоа така, бе! Јас да ги печалам, друг да ми ги јади. Абе, не бива и не бива. А, ќе појдам јас кај кафеџијата да видам што човек е тој што ќе ги јади моите пари. А белки и по пат ќе сретнам некој пријател, па да го прашам за ум. Абе, ич неќум јас да печалам, друг да јади. Море да ги оставам јас тука, убо е местото, никој не му текнува дека тука си ги чувам парите. Слушај, ако ме бара некој, речи му дека брзо ќе се вратам. Абе, кај иде чорбаџијата сега? Да не го посрамотив јас со баклавата, па тргнал в чаршија си купи и тој нешто? Може да е, може. Ајде. На здравје, на здравје. Абе, да ти кажам некој. Значи, овој е тој што ќе ми го јади акот. А, добар ден, пријатели. О, добар ден, чорбаџи. Добар ден, чорбаџи. Зар е можно моиве очи да те видат овде в кафеана? Да. Ајде, бујрум, повели, седни. Сполај ви, не сум јас за седење. Што? Така поминав. Пријателе, идеме си Се поболел нешто, а? Не, не, не сум се поболел, не ми е ништо, бе. Од кога паметам, јас ти в кафеана не си влегол. Ама не. Си се стискал како... А, не, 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 до тоа, друга некоја мака си имав. Велам. Чекај, чекај, прво ќе се почастиме со нешто. Да. Меанџи! Меанџи, ој ваму. Нешто бе да се напиеме, не сме се виделе толку време. Ајде, што ќе се напие чорбаџијава, прашај го. Што ќе се напиеш, чорбаџи? Јас ќе стам. А, јас. Добро, ајде, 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 едно кафе ќе се напие. Едно кафе, салам кафе и за нас по едно. Што ќе пиете? Една ракија за мене. И за мене ракија. Ете, така. И за вас две ракии? Не треба. Значи, како не треба? Три кафиња, ова, и две ракии. Две ракии и уште две ракии и две салатички. Какви салатички? Зелка. Ај, леле, зелка, чорбаџи. Кисела зелка. Кафе донеси. Остави ни кафе, донеси ни. Чомлек. Стај го нека крчка, а после кога ќе дојде, ќе прави. А што имаме едни ширени. Леле, ама. Ќе донесе, ќе донесе. Кажи бе, чорбаџи, тако бе. Абе, чекам да си оди, да си ја кажам маката. Абе, вака. Денеска ми се јави некој иштаф за баклава. Убав иштаф, сладок иштаф. Ама го, да, ама го земам ќупчето, кај си ги чувам парите што сум ги печалел. Тоа, тоа, тоа. Ја пружам раката да земам пари, кога слушам, еден глас ми вели: „Остај ги тие пари.“ Каде бе глас, ќупче? Велам, ми се пристори, не бе, вака, да не ми се пристори. Уште еднаш раката, пак: „Остај ги, не се твои.“ Абе, кој си, што сакаш бе ти, велам? Викат: „Јас сум късметот на еди кој си.“ А, и вели: „Ти си ги печалел, тој ќе ти ги троши.“ Аман бе, си велам, па да видам некои пријатели, си велам, да прашам, али може да биди тоа, али не може. Јас ќе ти кажам. Колку што ми фаќа вака, за гласот не знам да ти кажам. Ама за тоа дека парите може друг да ги јаде, може да знае. Дури за тоа. Аман бе, абе не сум чул јас таква работа. Е, јас ти кажувам. А знаеш за она поговорка? Е, таја. Кажи. Магариња печалеле, атови јале. Е, има и уште една, ајде, кажи му ја ти, ти ја знаеш, ајде. Разбушавени печалеле, а мазни јале. А тоа за парите да ти ги јаде друг. Може. Може. Може, може да знае. Е, тоа кај мене нема да биди. Зашто? Нема да биди. Ха. Ќе најдам јас чаре. Чекај, чекај бе, чорбаџи! Бујрум, бујрум кафето, хајде. Кај чорбаџијата? А, што? Ќе дојде чорбаџијата. Кај е? Знаеш како е? Кога треба се плаќа, нигде го нема. Не, не, човек си сложил за парите како во гробна ќе ги носи. Заедно, опа! Ова кафе ли е, бе? Многу подлесто, бе. А, не, такво е кафето. Такво е кафето. Какво е кафето, бе? Кафето тенко, не чини многу густо кафето. Ајде, ајде, стави го чомлекот, ајде. И што сакав да ти кажам? Море јас да го скрием. Не го крием. Ќе го фрлам во реката ова ќупче. Ни мое, ни негово. Ни јас нема да ги јадам, ама ни тој копок нема да ги јаде. Јас да печалам, тој да јаде. Море, кога го видов во тоа кафеаната, ми доаѓаше со голи раце да го задавам. Ај, ај, да одам јас и да го фрлам во реката. Е, така, арно го потонав во реката, ни мое ни негово. Ама си го врзав и со јаже. Ќе поминувам од време на време да си го видам дали ми стои тука. Чунги, мое си е. Е, сега оди, земи ги ако можеш. Еве, чорбаџи, повели. Шербетлија го направив, како што ми рече. Аха. Фала ти, фала. А каде ти е домаќинот? Отиде по шеќер. Треба за ова кафејанава. Што, ти треба нешто? Не, не, не ми треба ништо. Така прашав само. Е, не знам. Одамна е отиден. Кај да е, ќе дојде, ќе се врати. Аха, аха. Добро. Јас ќе бидам внатре. Ако треба нешто, само викни, кажи. Ако, ако. Видува. Жено! Жено, мори! Помагај, жено! Што? Излези. Е, го си. О, чорбаџи, добар ден. Е, што? Добар ден, кафеџија. А? Тоа што ти е? Што е ова? Па, ова, чорбаџи, ќупче. Кај си го нашол ова? Еј, да знаеш шо Билја ми даде. Таму долу во реката. Некој го врзал со едно јаже за едно дрво. Како поминав, кога се сопнав, коските си искршив. И сега остај друго. Билја, треба да барам чие, та да го вратам. Твое. Е, мое. Ама, твое, така рече човекот, чу што рече, нели твое е? Ами, твое е кога ти велам. Е, арно велиш ти, мое е. Ама, како да речам мое е, кога не е мое? Е, сега ќе дознаеш оти е твое, кога ќе ти го раскажам ова. Седни. Пред некој ден, кај мене дојде момокот и ми донесе бакла. Чорбаџија! А, кој е, што е, кој вика? Јас сум, јас сум момокот твој, не плаши се. Е, што е, што сакаш пак сега ти? Не сакам ништо од тебе, чорбаџи, туку сакам јас тебе нешто да ти дадам. Баклава. Аз, добро, баклава. И ми се јави еден ништа за баклава. А е, овој момокот ме отепа со овој збор што ми го кажа, бе. Еднаш се живее. Браво си. Аферим. Цел живот работам и печалам. Една баклава не сум си купил. А не, бе, сега ќе си купам една тепсија. Ма не, бе, две тепсии ќе купам. Три, ако треба. Пари си имам, сум печалил. Дај ваму ќупчето. О, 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 о. Остај ги алтаните во ќупот, чорбаџи. Не се твои. Чуј се, бе, го велам. На кафеџијата еди кој си. Аман, бре. Е, ете, така се случи тоа. И затоа ти велам, твои се. Оти излезе сега онаа народната. Не за кого е речено, туку за кого е печено. Е. Земи ги. Абе, чорбаџи, шо велиш, така да ги земам, Да, да ги земеш. Оти, ако не ги земам, како? Мислам, късметот ќе си го загинам, нели? Штом било мој късмет, јас да си ги најдам, да си бидат мои, тогаш да не ме фати некоја белја. Јас мислам да ги земеме. Некоја белја ќе не најде, ако рекол късметот ваши се. Да де, да де. Арно ми, чорбаџи, нека постои ова тука, јас да ја прашам жената нешто. Да се. Разбираш? Еми, оти му го остаи ќупчето. Како мори оти? Па да видам. Ја, ако и земи парите, значи лажел, не се негои. А, може сакал да се прави широк со туѓи пари. Ја, Е, како да ми се смеат луѓето. Да, ти текна убаво. Ами како? Значи, ако ги земе, не се негови, и се измислил и се измислил. Да. Не. Не, е. Не ги земе, е. Да, бре. Значи, вистина е. Вистина е. Слушај, жено. А. Знаеш што ќе направиш? Кажи. Ќе направиш за чорбаџијава една вечера. Вечера убава. Ова убаво ти текна. Е, една риба, крап. Ќе направиш, та да го нагостиме човекот. Ако, да, ако. Да. И жал ми е. Жал ми е, се мача цел живот, ние сега да му јадиме парите. Аха. Ама ако късметот така рекол, мора така да биде. Така е. И слушај уште нешто. Кажи. Ќе направиш едно кравајче. Аха. Убаво. Аха. И внатре ќе му ставиш пари, разбираш? Аха. Е, и така, кога ќе му го дадеме кравајчето, та и тој да си има некој динар, оти човекот сиромав да остане. Така е, да не остане без пара, човекот се мачел. А, оти сега, парите се наши, нели? Да, де. И ние можеме да си правиме со нив што сакаме. Точно, значи, можеме да му даеме на човекот. Некој динар, така. Да не остане без пари, греоте. И нема да ги изгуби, оти ние сме му ги дали. Арно велиш. Така, оти нашиот късмет така. Арно велиш, арно. Па кажи му. Чорбаџи, а? Оти не пиеш од кафето? Сполај ти. А, ако бре, нешто чорбаџи, не ми се пие. А, ќе шмркнам зајаде. Абе, шмркни. Шмркни, чорбаџи. И слушај, уште нешто сакам да ти кажам. Е. Ти ќе ми останеш на вечера. Бидува, бидува, така. Тоа бидува. Риба. А? Крап. О, мераклија сум на риба. Е, гледаш? А, бре, чорбаџи, за овој късмет. Знаеш шо? Знаеш шо? Е, што? И реков на жената да направи едно кравајче. Една погача така уба, голема. Каква погача? Тешка. Абе, каква тешка, бе? Тешка и богата, богата. Аха. Бидува.